најлесно е да се продава приказната со знамето, со, не знам, со името, дали било албанско, дали било македонско знаме, ама таа приказна не носи никаков напредок. Најлесен начин да се гордееш на својата држава е таа држава да ти овозможи нормален живот, пристоен живот и да сакаш тука да го поминеш својот живот. Ние имаме држава која што на ниедна етничка заедница тоа не го нуди. А во исто време се задоволуваме со ниски страсти и со, не знам, глупирање. Апсолутно глупирање. И сега, наместо да бараме од нашите политичари да ни овозможат клима, држава, економска, значи, општествена клима во која што би сакале да останеме во оваа држава, да градиме и да напредуваме сите заедно, и на тој начин да се гордееме, ние паѓаме на нивните приказни со ниски страсти. Ја гарантирам дека најголем дел од овие кои што по улициве со автомобили свират и така натаму се припадници или членови на политички партии. Се натпреваруваат кој ќе го извади поголемо знаме на улица. Со тоа не покажуваш љубов кон своето. Љубовта кон своето ја покажуваш со тоа што го работиш, со достигнувањата кои што ги имаш, со семејството кое ќе го направиш, значи, воспитано, културно. А друго, ова, знамето, тоа е тоа.